Почитувани, скандалите на Зоран Заев се небројни. Неговиот партнер, Горан Крстев, е омилениот бизнисмен кој очигледно има предност кога станува збор за бизниси во општина Струмица. Зоран Заев, на својот близок пријател и бизнис партнер Горан Крстев, очигледно не бирал начини како да му обезбеди приход. Тоа го правел и преку фирмата Сара Јавор Инженеринг, каде што денес Горан Крстев е бизнис партнер и косопственик со братот на Зоран Заев, Вице Заев. Зоран Заев, освен што му обезбедил купување на атрактивно земјиште по 1 евро по метар квадратен на Горан Крстев, како и јавни набавки во вредност од 1 милион и 600 илјади евра на неговата семејна фирма Јавор Шпет Доел, му обезбедил и дополнителни шест јавни набавки со вкупна вредност од 1 милион 739 илјади 968 денари на име на неговата друга фирма со име Сара Јавор Инженеринг. Овие шест јавни набавки Горан Крстев ги добил преку фирмата Сара Јавор Инженеринг, а од нив пет јавни набавки се склучени со јавното претпријатие Комуналец Струмица, со вкупна вредност од 1 милион 391 денар 178 денари. Додека една јавна набавка е склучена директно со општина Струмица во вредност од 348 илјади 808 денари. Зоран Заев дрско и неодговорно ја користел општината за богатење на своите роднини, своите пријатели и бизнис партнери на семејството Заеви. Зоран Заев ниту еднаш не се одважи да излезе и да ги објасни овие скандалозни јавни набавки. Ова испумпување на парите на граѓаните на општина Струмица е крајно неетички и неморално. Ако Зоран Заев и неговиот другар Горан Крстев конечно се вратија од скијање, време е да излезат пред јавноста и да ги објаснат овие серија скандали. За нас, Зоран Заев и Горан Крстев се едно исто. Тие во сѐ работат заедно. Ете вака семејството Заеви, од едно просечно македонско семејство, се претворија во семејство кое поседува оранжерии, градежни, текстилни, прехрамбени, конзервни компании, маркет, брокерска фирма и штедилница, угостителски и други деловни објекти. Речиси сите овие фирми имаат добиено јавни набавки од општина Струмица и нејзините општински институции. Благодарение на својата позиција како градоначалник на општина Струмица, Зоран Заев им обезбедил милиона еври приход на фирмите од неговиот клан. Ви благодарам.